Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија од 2. Во него ќе гледате топлото време ги зголеми интервенциите во Охридската обшта болница. Поради зголемената сообраќајна фреквенција, Обштинскиот совет за безбедност во сообраќајот со апел до жителите на Охрид за исклучива нужност во користењето на собствените патнички автомобили. Охридското Супер Радио ја започна акцијата «Помалку автомобили, помалку гужва». Охриѓани и стружани со предпазливост возат по стариот пат Охрид-Струга, пропадна дел од стариот пат. Во Велгошти започна поетскиот фестивал Охридски поетски бисер. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме денеска. Во дневников избор на вести од светот и спортот. А ова прво информативно издание ќе го започнеме со информацијата дека топлото време кое деновиве го зафати Охрид предизвика колапси. Од Обштата болница во Охрид вела дека имале зголемен број интервенции. Лекарите советуваат граѓаните да ги почитуваат препораките. Топлото време и високите температури кои деновиве го зафатија Охрид го зголемија бројот на интервенции во Охридската болница. Оттаму информираат дека имаат и по неколку интервенции на ден, но се добро екипирани и навреме одговараат на сите повици. Кај нас се прави распореди за време на одмори, така да никој пат не останало без доктори, така да сме припремени, имаме и млада колешка која што секој пат е тука за да помогни, башка и други некои помлади, па по потреба и специализантите, ако има потреба, ги викаме летно време да ускокнат и тие и да помогнат. Доктор Милошевска апелира на строго придржување кон препораките за летниот период. Препораки се да не излегуваат на топлото време, да пијат доволно течности, да носат полесна и бела облека и доколку имаат проблем, веднаш да се јават во итна медицинска помош и по потреба и кај нас на интерно одделение или во другите оддели во болницата. И за следните неколку дена прогнозата не е смирувачка. Иако од вечерва се очекуваат врнежи од дошт и благ пат на температурата, од наредната недела живата во термометарот повторно ќе расте, велат од Управата за хидрометеоролошки работи. Поради зголемената сообраќајна фреквенција, Обштинскиот совет за безбедност во сообраќајот со апел до жителите на Охрид за исклучива нужност во користењето на собствените патнички автомобили. Зголемениот број на туристи и зголемен број на патнички и други моторни возила во Охрид деновиве предизвикува исклучително интензивна сообраќајна фреквенција, посебно во централното градско подрачје. Поради тоа, до граѓаните жители на Охрид апелираме на исклучива нужност во користењето на собствените патнички автомобили. Како Обштински совет за безбедност во сообраќајот, ги замолуваме нашите сограѓани своите патнички моторни возила да ги користат при крајни и неодложни потреби и крајно рестриктивно да ги користат возилата пред се во централното градско подрачје. Со тоа најдиректно ќе го дадеме својот придонес кон намалување и елиминирање на сообраќајниот метеж во градот, ќе се избегнат застоите во одвивањето на сообраќајот и значително ќе им се помогне на полициските службеници од полициската станица за безбедност во патниот сообраќај во Охрид во нивните напори за одржување на беспрекорен сообраќај во шпицот на овогодинешната туристичка сезона. Секако на тој начин ќе ја манифестираме и нашата сообраќајна култура и совест, со што и на тој начин ќе им покажеме и добре дојде на домашните и странските туристи кои деновиве се поинтензивно доаѓаат во нашата туристичка метропола. Воедно, сите учесници во сообраќајот ги повикуваме на внимателно, дисциплинирано, совесно и одговорно учество во сообраќајот и максимално почитување на сообраќајните правила и прописи, со што значително ќе ја подигнеме сообраќајната превенција и севкупната сообраќајна безбедност во Охрид. На овој начин сакаме да придонесеме и за намалување на ризиците во сообраќајот и на можностите за сообраќајни незгоди, да ја подигнеме сообраќајната култура и јавната свест кај сите категории учесници во сообраќајот, се вели во соопштението на Обштинскиот совет за безбедност во сообраќајот. Охридското Супер Радио ја започна акцијата «Помалку автомобили, помалку гужва», со која ги повикува охридјани колку што е можно помалку да ги користат автомобилите во текот на шпицот на сезоната, особено во центарот на градот. Во сообщението на колегите од Супер Радио пишува:
Идејата е да се обидеме сите заедно да го намалиме бројот на автомобили во центарот на градот. Ќе признаеме дека сите ние ги користиме автомобилите и кога треба и кога не треба, и дека често седнуваме зад воланот и за минимални растојанија, со што се создава голема гужва, особено во централното градско подрачје. Да ги оставиме паркинг местата за туристите и оние кои на вистина имаат потреба од тоа, особено во шпицот на сезоната, во текот на месеците јули и август. Фамозните катни гаражи се толку пати најавувани, но сепак остануваат само ветување за охриѓани, велат од Супер Радио. Додаваат дека ако веќе се декларираме како туристички град, тогаш треба барем во шпицот на сезоната да се откажеме од минимум удобности за да може градот полесно да функционира. Испраќаме апел и до сите институции кои се одговорни за оваа област и до медиумите да се приклучат и да ја поддржат акцијата, затоа што сметаме дека е од заедничко добро и дека центарот на градот ќе може полесно да дише на задоволство и на охриѓани и на гостите, велат од водечката локална радиостаница во државата, која според последната анкета на Агенцијата за аудиовизуелни медиумски услуги повторно е водечката радиостаница во регионот. Од Супер Радио најавија дека во текот на следната недела ќе испечатат и летоци кои ќе се делат во централното градско подрачје во знак на поддршка на акцијата и подигнувањето на свеста кај граѓаните. А охриѓани и стружани со предпазливост возат по стариот пат Охрид-Струга, пропадна дел од стариот пат. Овој проблем го отвораат медиумите, но дали и кога надлежните ќе излезат на терен? Подолго време, дупка длабока од 1 метар стои отворена на делницата од Охрид до Подмолје, од стариот пат од Охрид до Струга, кај бензинската станица на Мак Петрол, поточно кај препумпната колекторска станица. Градоначалникот Никола Бакрачевски за Охрид Прес вели дека знае за проблемот, но додава дека ова е надлежност на Македонија пат. Бакрачевски уште додава дека друга слична опасност има и на патот од Охрид до туристичката населба Свети Стефан. Тревата помеѓу двете ленти на патот од едната и двете од другата страна е стасана 2 метри. Ги молиме 2 месеци да ја искосат, се губи прегледноста на патот и може да биде причина за сообраќајки, но никако не ја косат, истакна охридскиот градоначалник за Охрид Прес. Од јавното предпријатие Македонија пат вела дека тревата ја косат еднаш месечно. Каква е моменталната состојба не знаат, ќе проверат, можно било од дождовите и сега сонцето да пораснала тревата. Неспособната антиреформаторска влада на СДС започна со чистките и бруталната партизација на државата преку вработување на партиски војници на СДС, изјави денеска на пресконференција Димче Арсовски од ВМРО ДПМН. За сега само се реализира ветувањето на Заев за виткање на кичмата и ветувањето дека ќе брка од работа, ќе јаде живи луѓе и ќе владее со партизација на државата од чистачка до директор. 1500 луѓе беа избркани од работа само затоа што немаат членски книжки на СДС како што бара пратеникот од редовите на СДС Курто Дудуш. Поради фрустрациите и комплексите на новата владеачка гарнитура и носењето одлуки без размислување, во Фондот за здравство во моментов не постои одбор кој може да носи одлуки околу лекување на осигурениците во странство. Поради Зоран Заев и СДС, животот на болните граѓани е доведен во ризик. Започна и смената на директори на институции преку јавно декларирана фашизоидна и тоталитарна предумисла. Тања Чаловска и Бошко Лепчевски ќе бидат младенци на Галичка свадба 2017, која се одржува овој викенд. 31-годишниот правник и 28-годишната економистка се запознале пред 7 години токму во Галичник, каде што утре ќе бидат венчани во црквата Свети Петар и Павле. Деталите за манифестацијата ќе ни ги пренесе колегата од телевизија Ултра Боби Јанковски. Најпрво би сакал да напоменам дека во минатото Галичка свадба се одржувала исклучиво на ден Петров ден, без разлика тоа дали било сабота и недела. Имаме еден стар податок кој што говори дека во 1953 година на ден Петров ден имало дури 42 свадби. Манифестацијата Галичка свадба родила идеја во 63 година, но по второто издание на Галичката свадба во 64
Истата прекинала, бидејќи имало многу мала посетеност. Причината била земениот пат, по кој што можеле да се движат само пеши или со коњи. А по асфалтирањето на патниот правец кон Галичник, продолжила и манифестацијата, па годинава, односно денес и утре, е 44-тото издание поред. Денес ќе започне галичката свадба, откако ќе се закити бајракот со венче, кое што се прави од неколку билки, кои што растат исклучиво во Галичник, и по развивањето на бајракот се фрлаат трите пушки, со што се означува и почетокот на галичката свадба, и веднаш потоа од другата страна на Галичник, од страната од Кедебар, се слушаа зурлите, мијачките зурли, или галичко кажано и тупаните. Пошто зето со своите побратими се упатува кон мостот, каде што ги пречекува мијаците и ги дарува. Заедно пристигнува на Ресело, каде свекрвата го игра свекрвиното оро. Откако ќе се спушти нокта во Галичник, се палат околу 50 на факели. Во минатото се верувало дека огнот ќе ги истера злите духови, па така со запалени бакли се движат кон куќата на невестата, каде што ја носат на три чешми на наполни вода. Следат уште неколку обичаи, пошто тука и завршува во вечерните часови. Кога месечината ќе биде прекриена со слончевите зраци во недела наутро, зето со своите најблиски, со своето семејство, се упатува на селските гробишта да ги покани мртвите за на свадба, пошто следи ткање на кумот и старосватот. Откако кумот ќе пристигне кај зето, следи обичајот бричење на зетот. Денес тоа е јадет кој што покажува дека зетот станал маж, но во минатото роднините на зетот плачеле, бидејќи верувале дека зетот се оттргнува својата мајка и се приклонува кон невестата. По завршување на овој обичај, сите се качуваат на коњи и тргнуваат кон куќата на невестата, откаде невестата, скриена низ прозорец преку бурма, се обидува да го види своето момче. Откако ќе го види, изговара реченицата: «Низ бурма те гледам, во срце да ти влезам». Следат неколку обичаи, пошто излегува невестата, се качува на коњ кој што го одбрало незиното момче и се упатува кон црквата Свети Петар и Павле, каде што е венчавката. Движејќи се низ мјолистите улички во Галичник, во неколку наврати им се поклонува на посетителите. По венчавката на сред село се одиграваат неколку ора, меѓу кои невестинското и тешкото, со што и завршува галичката свадба. Да напоменам дека тешкото оро во минатото се играло на крајот од селото, кога галичани заминувале на печалба, и ово оро го прикажувало нивниот тежок пат кон тугињата. Денес ова оро представува и својвидно химна на Галичник, и без ова оро не може да се замисли галичката свадба. Иако ова е 44-то издание поред, иако сите 43 галички свадби предходно наликуваат една на друга, имаме исти обичаи, единствено е различен зетот и невестата. Тоа е едно првично што го добиваме како сознание, меѓутоа секоја свадба има своја традиција, свое значение, своја убавина, па така да и ова 44-то издание поред ќе ги воодушеви посетителите и ќе ги остави без зборови. Велгошти денеска е центарот на литературните случувања. Таму денеска во манастирот Света Петка се одржува второто издание на поетскиот фестивал Охридски поетски бисер. Манастирот Света Петка во Велгошти беше местото каде 60-тина неафирмирани поети од Републикава ги представија своите поетски творби во рамки на вториот поетски фестивал Охридски поетски бисер. Организаторите задоволни од бројот на учесници и од пристигнатите творби. Ние поетите, роднокрајните поети, не само од Охрид, од сите градови на Македонија, ја пренесуваме пораката за љубов од нашата исконска македонска култура, македонска писменост, македонско обстојување. Најмлад учесник меѓу 60 мината поети беше 11 годишната Еда Јашар, која се представи со незината песна посветена на другарството. Аркадашлок, Берабелик, Динлер. Незината песна се однесува за другарството. Воедно е опфатено, значи, другарството. Без разлика на нација, бера, боја, без разлика на етничка припадност, носија,
поделбата, да, отфрлањето на несрекните луѓе, значи тоа го елиминират како отфрлање, дека не смееме да ги отфрламе несрекните луѓе, треба да ги прегрнеме, да му шириме другарството, да постои другарство во цел свет, тоа е целата тема на фестот. Велгоштани велат дека Велгошти е место каде со векови се негувала писменоста и убавиот пишан збор, а ваквите настани се од огромно значење, бидејќи се продолжува аманетот, оставен од великанот на македонската литература, Живко Чинго. Ние велгошти, велгоштани, му даваме посебно значење на убавиот пишан збор, а тука знаете великанот Живко Чинго со неговата поезија во проза. Нас ни е посебна чест, што една ваква манифестација ба се одржува во салото Велгошти, и ние со тоа сакаме да дадеме допринос на овие поети, значи неафирмирани, да го видат светлото на денот, нивната поезија, нивните стихови. Организаторите се надеваат дека во иннина фестивалот ќе прерасне во една поширока манифестација, може би и од меѓународен карактер. 29-тото издание на Поетска ноќ во Велестово ќе се одржи од 21 до 23 јули на локации во Велестово и Охрид. На манифестацијата ќе учествуваат десетина поети, музичари и уметници од земјава и странство. Програмата ќе се одвива според следниот редослед. Во петок, 21 јули во 21 часот ќе биде одржан джез концерт на бендот Караванија, поетски портрет на поетот Христо Василевски, а ќе биде отворена и изложба на академскиот сликар Емил Шулајковски. Во сабота, 22 јули, е предвидено гостување на отвореното студио во Art Point Гумно во Слоештица и читање поезија, а во недела, 23 јули, промоција на книгата 16 бугарски поети со настап на гостите од Бугарија Владимир Левчев, Аксинија Михајлова, Роман Кисиов, Ани Илков и Поли Муканова. Во рамки на манифестацијата, а во соработка со издавачката куќа ПНВ Публикации и Македонската академија на науките и уметностите, на 28 јули ќе се одржи промоција на проект книгата Извештаи на рисот од Славе Ѓорѓо Димовски и Сергеј Андреевски. Исто така, во соработка со издавачката куќа ПНВ Публикации, во текот на летото во Охрид ќе бидат организирани и промоции на делата Доилката од Лилјана Пандева и Задачите се зададени од Зоран Јакимовски. И оваа година покровители на манифестацијата се Министерството за култура на Република Македонија, Општина Охрид и Комерцијална банка. Поради постоење основи на сомнение за сторено казнено дело спречување службено лице во вршење службено дејствие, СВР Охрид поднесе кривична пријава против 24-годишниот БЗ од Охрид. Пријавениот казненото дело го сторил на 30 мај оваа година во 14 часот и 45 минути во специјалната болница Свети Еразмо во Охрид. Тој на висок тон упатил вербални навреди кон СА, вработен портир во болницата, кој во моментот бил на своето работно место и ги извршувал работните задачи. Во еден момент од вербалните напади, сега пријавениот БЗ физички го нападнал портирот, со двете раце го фатил за вратот и силно го притискал, а потоа му задал повеќе удари со тупаници во пределот на граниот кош, нанесувајќи му повеќе телесни повреди. По извршениот физички напад, БЗ веднаш заминал од местото на настанот. Деновиве започна со реализација проектот за реконструкција на селскиот водовод во село Куратица. Според проектот, предвидено е поставување на нов цевковод во должина од 470 метри, 4 шибери и 2 нови шахти за регулација на водата. Со овој проект ќе се подобри квалитетот на водата, која досега беше во постоечки метални цевки кои беа пред распаѓање. Според предвидената динамика, проектот треба да биде завршен за десетина дена. Вкупната вредност на проектот изнесува 260.000 денари, од кои 197.000 денари се финансирани од Општина Охрид, а остатокот е учество на местната заедница. Во текот на наредните денови е предвидено да започне со реализација уште еден проект за една фаза од реконструкција на стара зграда на сред селото, кој исто така е финансиран од Општина Охрид. Следен проект кој го најавуваат од местната заедница на Куратица е бушотина на 70 до 80 метри длабочина, за која се извршени мерења пред 5 години, каде е откриено поголемо количество на вода.
Оттаму се надеваат дека овој проект ќе биде едногласно поддржан како од локалната, така и од населението и иселениците од Куратица, кои секогаш го помагаат селото. Во дневникот на ОДВА следува временската прогноза. Денеска предплан не преовладуваше сончево време со мала до умерена облачност. Поплан не претежно на југот и истокот од земјава ќе биде нестабилно со пороен дошт и грмежи. На места е можно процесите да бидат поинтензивни со појава на град и засилен ветер. Минималните температури ќе се движат од 14 до 20 степени Целзиусови, а максималните дневни ќе бидат во интервал од 24 до 32 степени. Во понеделник ќе дува повремено засилен северен ветер, а температурата значително ќе се намали. Најсвежо ќе биде во недела, кога максималната температура на повеќето места ќе биде малку над 20 степени. Почитувани, на регионалната телевизија ОДВА го следевте првото издание на Дневникот. Имајте пријатно саботно попладне со програмата на ОДВА телевизија.